Вечерва организираме трибина, ја организира Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ, Општински комитет Струмица. Вечерва имаме една прекрасна тема, трибината е „Македонија вечна, сонот што стана реалност“. Оваа тема, материјалот ни го спреми професорка Нада Трајкова, а инаку ќе имаме професионален презентер, значи ќе имаме водител кој ќе биде Лидија Андонова. Знаеме дека Македонија последните 7 години на сите можни полиња се афирмира во светот. Значи, дали се работи за полето на спортот, културата, политиката, секаде сме присутни и светот слушна за Македонија, благодарение на владата на ВМРО-ДПМНЕ. Вечерва зборуваме за корените на Македонија, за историјата и во интерес е на секоја жена која што како мајка ги воспитува своите деца да биде и таа потсетена, информирана што значи нашата земја, бидејќи сето она што го знаеме го пренесуваме на нашите поколенија. Така, спомнавте дека ќе има информативно гласило, месечен билтен, за што станува збор? Значи, вечерва ќе го промовираме и првиот број на нашиот месечен билтен, гласник на Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ, кој што ќе излегува секој месец и ќе ја информира целата наша јавност за активностите на жените од Унијата на ВМРО-ДПМНЕ. Може ли да ни кажете кој се наоѓа во припремачкиот дел тука на овој гласник? Значи, секој општински комитет од целата наша земја, од сите градови, учествуваат со своји материјали и за секој број има, да кажеме, по неколку општински комитети кои што ги допраќаат материјалите за своите активности, своите дејности, своите контакти, новостите што се случуваат и сето тоа ќе биде информација за сите жени во Македонија. Гласникот е на ниво на Македонија? На ниво на Македонија, да. Така, ќе се дистрибуира само меѓу жените на општинскиот комитет? Па сега првиот број стигна, значи, во нашиот општински комитет, ќе биде поделен на сите општински комитети, така да ние се надеваме дека на тој начин ќе стигне до секоја жена. Ќе биде прочитан од сите нас.